Јас сум Стефан Поповски, 20 години, од Општина Ѓорче Петров. Учам на факултетот ФБ Бизнес и Менеджмент и ми е моментално во мирување, пошто и работам. Ние дознавме дека пее за полуматура на забавата, кога запеа, лично јас се зачудив, пошто тоа премногу убаво звучеше. Те молам, помисли на тоа. Стефан, кога ќе запее, мислам дека сите застануваат и мирно го слушаат како пее. Не можам. Секогаш он касни, увиде се договараме за негде, он не е спремен. Мислам дека сум многу одлучен. Не, мислам дека он највише би сакал и би му стоело да биде пејач. Добро, ќе се сложам. Сигурно со биг бендот. Највише го поддржува неговата баба Јана. Јас сум Стефан Поповски, а вие навивајте за Ѓорче Петров. А може не.
Дали край от вака мириса, ние двайцата сме са. Стефан, честитки за нас, дай да повториме хореографията, како беше? И само... Абе, не са, без пеене, без пеене, без пеене. Епа не знам, сега как идеше точно вака нещо. Овде ни го изгази ова една, како лавото золошка направи една стаза. Дали си ти задоволен от твоят настав? Па да. Зошто си се шкртал со къна тука, кажи ми? Не е къна. А, не е къна. Добро. Една навистина убава македонска забавна песна, пеја нокаут, ја пееше Брейк, Марко Логаут и уште еден нов аранжман сега во придружба на Биг Бендот на македонската радио телевизија. Ајде го чуеме жирито, бидејќи Кристина ни е единствена дама. Најпрво ќе кажам дека оваа песна е мојата, една од моите омилени песни македонски. Во песната има неверојатен сензибилитет, емоции и дури мислам дека и не се случува да ја слушам, а да не посакам да заплачам, да не се наежам целата. Предпоставам дека сега не се расплакавме. За малку беше, да? Ама... Морав. Толку ти фалеше да ја расплачеш. Камери има тука, иначе не беше проблем. Не очекував од некој кој што веројатно прв пат застанува на ваква сцена, да отпее на оваков начин. Не очекував дека ќе извади еден ваков сензибилитет од него, затоа што ова песна е помалку пеење, повеќе емоции, повеќе љубов, повеќе глума. И многу ме изненади, ја апсолутно сум позитивно изненаден и секоја чест, мислам, браво од мене. Одлични коментари, Лјупчо Вавелета. Сигурен сум дека не му беше лесно. Од една страна, но од друга страна имаше некаква сигурност кај него, затоа што е исклучително надарен, музикален и доста добро се снајде во целата оваа ситуација. Не е лесно да застанеш пред толкав оркестар за прв пат. Секако одлично ја донесе песната и мислам дека има многу голема надежа. Епа сега, Стефан, бага ќе те замолам да дојдеш малку понавака, да се свртиш, бидејќи господинот Америке треба да ги каже коментарите за твојот настап. Повелете. Па добро, јас почувствував во текот на неговата изведба една возбуда, нема да ја наречам трема, затоа зашто се избори храбро и ја испеа песната така како што треба да се испеа оваква една убава балада и задоволен сум и го поддржувам за понатаму. Супер коментари, ајде да видиме што значи тоа во бодовна ситуација, односно жири комисија, дали ќе може да ги покажете вашите бодови. Кристина? Од Кристина имаме, т.е. ти имаш, ја немам ништо. Десетка, Лјупчо. Нема проблем. На ентер. Ентер, стиска ентер. Не, тоа со клипчињата, туку бодовите. Другота? Да. Под Б. Деветка. И имаме десетка од Дамир.